Како ја коментирате вчерашната изјава на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ дека го повика членството на партијата на претстојниот референдум да постапи според сопствено убедување, од друга страна дека не го прифаќа договорот за името, и повикот негов за ТВ дуел со вас? Благодарам на прашањето. Јас себе се сметам за промотор на дебатата. Секако иднината на Македонија заслужува секогаш да се разговара за тоа прашање и во тој аспект бојкотирањето за иднината на Македонија не претставува никаков основ да се седне и да се разговара. Подготвен сум да прифатам дебата со господинот Мицковски, кога буквално јасно и јавно ќе каже дека е против бојкотирањето. Штом тоа ќе го каже, нека бира медиум, веднаш ќе ја прифатиме дебатата. Но ваквите ставови дефинитивно, апсолутно ја стават во заблуда иднината на нашата Македонија. Очекувам од него јавно, јасно да каже дека е против бојкотирањето. Штом тоа ќе го каже, веднаш ќе ја прифатиме дебатата.